Штипските пензионери по повод великденските празници денес беа во посета на Сдруженијето на лица со интелектуална попреченост порака. Од почетокот на годината ова е трета празнична средба на која штипските пензионери им подарија нивно рачно изработени подароци со великденски мотиви на членовите на Сдруженијето порака. Ова е само една од активностите кои во иднина Штипското Сдружение на пензионери планира да ги организира традиционално. Сега ја возвракаме посетата на овие наши пријатели со едни за великденските празници, да го удостоиме и увеличиме чувствувањето со едни скромни подароци, така да што рачунаме почесто да се гледаме со здравје и со живот да одиме скорак напред. Исто така, денес беше организирана работилница на која членовите на Сдруженијето порака изработуваат цртежи со великденски мотиви. Нашите членови и пензионерите денеска ке работат. Имате еден вид работилница, согласно празникот. И ние имаме спремено одредени поклони кои што самите наши членови ги припрема, нивна изработка е. И јас се надевам дека и на тоа ќе продолжиме да се работуваме, затоа што навистина сега за сега навистина пријатно се чувствуваме сите покрај нив. Денеска дојдовме овде кај дечињата да ѝ покажеме како се боат јајцата, у ствари цртежите, нацртани на цртежите и со какви бои. Подароци за најголемиот христијански празник за штипските пензионери подготви и членовите од порака. Денеска по повод на Великден имаме работилница со пензионерите. Боеме цртеж. Овие се направени од гипс и со помош на Стојчето од центора, она ни е како волонтерка, и со помош на Маријан од Цивитас, и он претежно доаѓа. Тука многу се дружиме, два пати и три пати доаѓаме у неделата. Речи си две недели, три пред Великден, имавме доста активности и така спремавме специјално за нашите гости. Благодарни сме што доаѓат од пензионерите. Овој не е трети, четврти пат и реко дека ќе продолжуват со нас да соработват. Им благодарам за подароците што не се спремени за Великден. Сдруженијето на пензионери од Штип понатаму ќе продолжи активно да соработува со Сдруженијето на лица со интелектуална попреченост порака.